Прво, најостро го осудуваме етнизирањето на науката. Сметаме дека тоа не носи апсолутно никаков квалитет. Впрочем, дополнителна фрагментација и дисперзија на некакви такви научни институции може само дополнително да го намали квалитетот на науката. Вистинска инвестиција во науката би значело зголемување на парите посветени пред се во научно-истражувачката дејност, поради тоа што тоа е начинот на кој што науката кај нас може да има некаков прогрес. Дополнително на сето тоа, навистина во нашето толкување на законите и за локална самоуправа не гледаме законска можност дека тоа општините кои што го најавија како Тетово и Гостивар може тоа да го прават. И затоа ја повикуваме министерката за финансии, доколку има најава за некакво незаконско трошење на буџетите, односно за нешто за што тие немаат дозвола, тие буџети и да ги блокира.